И чека кулешкава со колата, а на влажата имаше полно кучиња таму. И во меѓувреме едно куче, па на едно 20 метра, се загледа во мене и се тарна од другите кучиња и се тарна во правец према мене. Јас баш во тој момент се пулев право и се викам со се мајка за ова куче изгледа кога кај мене ој. Кој е премина улицата, од асфалтот кој дојде на пола улица и со трчање почна и се фрли кун мене. И јас во моментот станав и почнав да се враќам наназад, да земам камен, нешто да се одбранам. Боречи се така со кучето, тоа упорно, агресивно беше многу. У ствари женска кучка беше таа, али голема. И ми се фрляше в нозе за да ме касни. Ја како шо бев навален барав камења, а тоа бе секундарно се затрче, не знам, 7-8, 10 кучиња, сите и како шо бев навален едно скокање и ме бувна. Како шо ме бувнае и скокнае сите да ме тарге, да ме касе. Не дай Боже да беше жена или девојче или дете, ја ви гарантирав дека немаше да остане жив. Слушнав некоја галама чопор кучина, излегов надвор, човекот беше легна долу, чинја буквално го јадеа, значи не го гризеа, го јадеа. И не знам, се развикав, се размав таму со кондицата, кучината избега, човекот беше лом направен, партал беше, каса.